Асоцијацијата за демократски иницијативи и Агенцијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер денеска пред кумановци, граѓански организации, новинари и локални институции го промовираа правото на слободен пристап до информации од јавен карактер. Директорката на агенцијата Пламенка Бојчева истакна дека станува збор за единствен државен орган кој во доменот на својата надлежност посветено работи во сферата на заштита на правото на слободниот пристап до информациите од јавен карактер. Агенцијата апелира и ги поттикнува сите институции на централно и локално ниво да го подигнат правото на пристап до информации од јавен карактер на повисоко општествено ниво преку зголемување и унапредување на проактивната транспарентност во рамките на сопствените институции. Слободниот пристап, значи, се насочува кон две цели. Тоа е градење на информирани граѓани. Значи, граѓани кои што се интересираат за работата на државните институции, се интересираат за тоа како се трошат нивните пари од една страна, од друга страна, информираните граѓани значат отварање на институциите, создавање на транспарентни, отчетни институции кон граѓаните. Секој граѓанин има право да побара информација од институциите за нивната работа. За тоа како се трошат парите на граѓаните, како се креираат јавните политики, во кој правец ќе се движиме ние како општество. Информирани граѓани, отворени, транспарентни институции, значи демократско општество, општество во кое што се почитуваат законите, општество во кое што владее правото. Вие треба да ги убедите институциите да бидат отворени, да работат за народот. Зошто? Затоа што едноставно тие се одговорни пред тие што ги избрале. Ниедна институција нема раководство неизбрано од народот. Народот плаќа и за избраниот и за работењето на институциите. Вие сте коректорот на власта и затоа ве молам, одете во насока што повеќе да барате информации, но информации кои се нормално согласно законот, кои не излегуваат од рамките на дозволеното и да ги пласирате за потреби кои ќе им користат на граѓаните. Извршниот директор на асоцијацијата Лулзим Хазири ги повика граѓанските организации, новинарите и граѓаните поактивно да го користат правото да бараат информации од институциите. Важно е граѓаните да имаат пристап до информациите и услугите што ги даваат институциите, да знаат како се трошат нивните пари, да следат дали тоа трошење е рационално, да можат да учествуваат во донесувањето одлуки и создавањето политики, истакна Хазири. Проектот на УСАИД за граѓанско учество го зајакнува конструктивното учество на граѓанските организации во врска со политики и прашања насочени кон антикорупција, транспарентност и отчетност, преку добро владеење на правото и го зголемува и одржува младинското учество во јавниот живот во земјава. Проектот се реализира во соработка со Центарот за ромска заедница Дром.